Почитувани ученици, наставници и родители, в понеделник започнува новата учебна 2018-2019 година. Како градоначалник и општина на кој образованието им е меѓу стратешките приоритети, сакам да ве информирам дека сите основни и средни училишта се подготвени за стартот на новата учебна година. Во текот на летниот распуст, во дел од училиштата каде што имаше потреба, извршени се повеќе градежни зафати и санирање на недостатоците, со што се обезбеди солидни услови за изведување на квалитетен воспитно-образовен процес. Согласно Стратегијата за образование 2015-2020 година, ќе продолжиме со континуирана поддршка на образовниот процес, обезбедувајќи квалитетно образование за учениците во основните и средните училишта во општината. На почетокот на новата учебна година, најмногу му се радуваат првачињата, тие за прв пат ќе седнат во училишните клупи. Радува фактот што оваа година нивниот број е поголем во однос на минатата година. Лани, до 31 август 2017 година, во прво одделение во општинските основни училишта биле запишани 499 ученици, а годинава, заклучно со 24 август, се запишале вкупно 560 ученици, 288 машки и 272 женски. Од нив, 461 ученик се запишале во матичните основни училишта, а останатите 99 запишани се во подрачните училишта. Иако вкупниот број на запишаните првачиња е зголемен во однос на минатата година, за жал, во населените места Сачево, Габрово, Дорломбос, Мемешли и Орманли нема запишано ниту еден ученик во прво одделение, а по еден ученик има запишано во Водоча и Попчево. Во новата учебна година, за прв пат во средношколските клупи ќе седнат и 890 ученици запишани во прва година во трите средни општински училишта.